Почитувани, НАКЕ ОЦИЕ призна дека има пропусти по упадот во магацинот со хуманитарна помош на семејството Заеви. Се потврди дека НАКЕ ОЦИЕ преку злоупотреба на полицијата се обиде да попречи хуманитарна акција. За време на оваа криза, наместо да помогнат, ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски на било кој начин гледаат како да им одмогнат на граѓаните. Тие не знаат да донираат, да помагаат и да дадат. Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ знаат само да грабаат од граѓаните. Скандалозното однесување на полицијата во Струмица покажува дека НАКЕ ОЦИЕ ја злоупотребува полицијата во политички цели на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа се истите манири кои 11 години ги практикуваше режимот. Тоа е ВМРО-ДПМНЕ. Хуманоста и помагањето на граѓаните немаат никаква врска со политиката. Тоа се морални и човечки вредности. Ниту една злоупотреба на ВМРО-ДПМНЕ не може да ја спречи хуманоста.